Врнежите од дожд во изминатите неколку денови придонесоа за минимално покачување на нивото на акумулациите од хидросистемот Брегалница, поради што состојбата и понатаму се оценува како сериозна. Во водостопанската подружница Брегалница велат дека сѐ уште е рано да се предвиди дали и колку малите количини вода ќе влијаат врз промена на планот за наводнување за претстојната сезона, без оглед што во последните три дена во хидросистемот се акумулирани дополнителни 2 милиони кубни метри. Мерењата што се направени пред пладнето покажале дека дотокот на вода во акумулацијата Калиманци изнесува 11 кубни метри во секунда, што е за двојно повеќе во однос на контролата направена во неделата предпладне. Тоа придонело за само едно деноноќие да се акумулираат околу 1 милион кубни метри, што дава и извесна доза на оптимизам оти состојбата може да се подобри. Во моментот браната е на кота од 491,96 метри, односно има околу 30 милиони кубни метри, што сепак е далеку од максималниот капацитет од 120 милиони. Нешто подобра е состојбата со браната Гратче, каде дотекува околу половина кубен метар вода во секунда и таа е на прелив од 4 сантиметри. При тоа дополнително се испуштаат уште околу 400 литри во секунда. Од водостопанската подружница Брегалница нагласуваат дека од нивото на акумулирана вода што ќе се постигне до средината на април ќе зависат и евентуалните промени во планот за наводнување на полињата со ориз во Кочанско, а за што земјоделците на време ќе бидат известени. Со изготвениот првичен план за наводнување за претстојната сеидбена сезона се предвидува во Кочанскиот регион со ориз да бидат засеани над 3600 хектари. Сепак, оценките на земјоделците се дека ваквите предвидувања се оптимистички, поради што тие очекуваат корекции на планираните површини.